Професори од Факултетот за информатички науки при Штипскиот универзитет Гоце Делчев изготвија водич за вештачка интелигенција за студенти, наставниот кадар и ученици, чија презентација беше денеска во Министерството за образование и наука. Инаку, овој водич е прв од ваков вид во Македонија. Самиот водич содржи неколку поглавја кои што ги покриваат областите на основна писменост за вештачката интелигенција, појаснување на основните концепти на вештачката интелигенција, како и објаснување на основните алгоритми по кои што таа функционира. Водичот содржи поглавја кои што се посветени на наставниците и во кои што низ практични примери е објаснета можноста за примена на алатките базирани на вештачка интелигенција, имплементацијата на современите наставни методи преку вештачка интелигенција, создавање образовни содржини и наставни материјали, вреднување и оценување на ученичките активности и многу други поглавја. Голем дел од овој водич е посветен токму и на учениците. Во него се дадени практични примери за тоа како да се препознаваат и оценат алатките базирани на вештачка интелигенција.